Изминува 2017, а долговетуваното автопатско поврзување со Албанија се уште е главно проект на хартија. Министерот за транспорт Горан Сугаревски вели дека прво се чека на проектната документација, а дури потоа ќе објави кога ќе почнат градежните работи. Сугаревски не сака, како што вели, да ги повторува грешките на претходната власт. Ова важи и за експресниот пат кон Косово, кој деловните луѓе го бараат со години. Без добра проектна документација како што За жал се покажа низ времето, ние само ќе подпишуваме понатаму анекси за пролонгирање на тие договори за изведување на работите и нема никогаш. Не би конкретизирал точно со датум за да не биде после дека еве претставниците на владата да до еден а датума не е отпочната изградбата на тој автопат. Со изградба на автопат, кој би ги поврзал Скопје и Тирана, најголем бенефит би имале двете економии, а посебно македонската смета не би ходжа првиот човек на стопанската комора на северозападниот дел од земјава. Ходжа вели дека современи брз автопат би го скратил патувањето до пристаништото во Драч, која според него е поконкурентно од пристаништото во Солун. Тоа е делница преку која би имале побрз пристап до пристаништето во Драч, поради тоа што знаеме дека пристаништето таму нуди подобра и поконкурентна конкурентна понуда од пристаништето во Солон и фирмите можат да имаат многу големи предобивки. Автопутот за кој станува збор, наречен Арбри, би поминувал преку Дебар Контирана и Драч. За ова се расправаше и на неодамнешната зедничка седница на владите на Македонија и Албанија. Според проценките, оваа делница за стотина километри е покуса од таа преку Кјафасака и Струга. Иако проект постои од 2008-та, сепак тој се уште не е усвоен од владата, поради што од оваа страна на границата се уште не е почната изградбата. На албанска страна, премирот на Албанија и Дирама, веќе го промовираше изградениот автопат од ирана до границата со Македонија, подсочувајќи дека овој пат е важен за економијата во регионот.